Предплатниците на кабелските оператори нема да бидат засегнати со дигитализацијата, а според процентите, процесот на воведување дигитална телевизија ќе засегне околу 15% од граѓаните што сега гледаат телевизија само на обична антена и токму тие ќе бидат обврзани да се дигитализираат со дополнителни уреди приемници. Корисниците на социјална помош такви уреди ќе добијат бесплатно преку центрите за социјални работи. Оние малкумина кои не се поврзани на кабелските оператори може тоа да го сторат, наместо да купуваат сетап боксови, и ако сте на кабелска, не ви треба Бум ТВ. Прво, многу јасно кажано беше дека сите кои гледаат телевизиски канали преку кабловската, нема потреба никакво менување, без разлика дали имат стар или нов телевизор. Мислам дека со новите ТВ приемници има во нив вградено. Преку кабловска. Да, познато ми е. Мислам сега да збора и на телевизија и на радиото. Погледате телевизија преку кабловска? Да. Како што е познато и според анализите на Советот за радиодифузија, скоро 85% од домакинствата во Македонија следат телевизија преку кабелските оператори. Значи дека од 1. јуни сите оние кои што се на кабелска телевизија и натаму ќе продолжат без никакви проблеми да ги следат своите омилени телевизиски канали.